Единствениот зоопарк на истокот, од денес збогатен со нова содржина, потерко на познати светски зоолошки градини. Направена е комбинирана просторија, каде на едно место посетителите ќе можат да видат десетина папагали, нимфи, зајаци и аквариум со повеќе видови на риби. Просторија во која ќе има сместено аквариуми со риби и просторија во која ќе има сместено птици, односно нимфи, папагали број 10, ќе има еребици, ќе има пуштени зајчиња овде на подот. Оваа просторија исто така ќе биде досредена со еден LCD телевизор на кој ќе може да се, секојдневно ќе одат слајдови од сите видови животни кои што ги имаме во зоолошката градина, ќе одат слајдови од кога е почната да работи зоолошката градина, целиот нејзин историјат, за да можат сите да видат, исто така и дечињата да можат да се усовршуваат за потеклото на сите животни, да ја изучат нивната, целокупното нивен век на живеење. Исто така ќе можат овде и постарите да си одмараат, бидејќи ова е едно катче за сите граѓани на град Штип. Ние се гордееме што го ова направивме експресно и го пуштивме за сите граѓани, ќе го усовршуваме и ќе го направиме прекрасно. Од отворањето на зоопаркот Бриони, постојано се зголемува бројот на нови животни, за кои се направени дополнителни живеалишта, и истите досега ги имаат видено над 20.000 граѓани од Штип и регионот. Посетеноста е одлична. Од неделна на неделна околу 500 луѓе. До сега имаме околу 20.000, слободна процена. Значи, ова е едно катче кое се надеваме дека исто така ќе биде посетено и ќе привлече големо внимание. Најмладите задоволни што одблиску ќе можат да видат повеќе животни, птици и риби на едно место. Ова катче е супер направено, има многу мили зајчиња, а јас од се највеќе ги сакам животните, птици, риби. Многу ми се свиѓа во катче. Убаво животно тука ми беше зајчињата, многу се мили и така. И папагалите се убави. Мене најомилени животни ми беа папагалот и зајакот, затоа што се мали и убави. Тука има многу убави риби и сите ги сакам. Од јавното претпријатие ИСАР најавуваат дека и во иднина ќе продолжат со воведување на нови содржини во зоопаркот, а наскоро се очекува истиот да добие и нови животни.